Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. На ден пред официјалниот старт на училишната година, образованието, кое е клуч за креирање и одржување на државата, е се уште во фаза на тестирање. Родителите, учениците и наставниците се најзасегнати. Синдикатот за образование, наука и култура алармира за бројни недостатоци, а надлежните бараат трпение. Универзалниот опфат за квалитетно образование, достапно за сите деца, е клучен приоритет на современото општество. Ние поддржуваме големи секторски реформи и процеси со кои ќе се обезбеди квалитетно образование, но со вистинска, реална функционалност. Напротив, добиваме информации дека предизвиците веројатно ќе се надминат. Сведоци сме на празни зборови, ни недостасуваат дела. Дали цел овој месец ќе помине во неуспешни обиди и адаптација, додека се презентира нова, современа и нормална настава? Дали Министерството за образование и наука може да состави план, стратешки приоритет со конкретни чекори и насоки како до квалитетна учебна година за сите чинители во образовниот процес? И конечно, дали Министерството за образование и наука признава дека платформата, која не убедуваа дека е најдоброто решение, не е добра, не е функционална и се пренасочуваат кон друга? Реакциите стигнуваат и од студентите. Велат, мобилната верзија не е воопшто функционална. Промоцијата за користење на платформата на 5 наставни јазици, за жал, не ги вклучува ромите и ромскиот јазик, за чие прашања јавноста чека писмен одговор од Министерството за образование и наука. Јавните прашања се безбројни, а одговори се помалку. Дополнително, во време кога постојат бесплатни оперативни системи, бесплатни мрежни сервиси, бесплатна замена за офис програми, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз финансира софтверски лиценци, но залудно. Училиштето значи функционирање на општествениот систем како целина, а ние денес сме сведоци на неуспешна платформа. Образованието во својата модерна, дигитална форма е уште еден во низата ваши неуспешни обиди. Доколку учебната година не започне утре, ја повикуваме Мила Царовска да си поднесте отставка од позицијата министер за образование и наука. Ви благодарам. Доколку има прашања, повелете. Стигнаа 2 прашања до прес-центарот на ВМРО ДПМН. Кидам едно по едно. Најпрвен по ревизорскиот извештај на Државниот завод за ревизија во однос на бонусите доделени во специјалното јавно обвинителство. Кој е вашиот коментар? Сите ние сме сведоци дека по основ на плати и трошоци за специјалното јавно обвинителство беа потрошени огромни суми на пари. Дополнително, преку Државниот завод за ревизија дознаваме дека за бонуси и награди се потрошени дополнителни 4,6 милиони евра. Единствениот резултат од работата на специјалното јавно обвинителство е случајот Рекет. Сега, кога од една работа имаме резултат кој што е еднаков на нула, тогаш потребно е да имаме и кривична одговорност за ваквиот незаконски начин на трошење на парите на граѓаните, но најважно е да споменеме дека ниту специјалното јавно обвинителство, ниту Социјалдемократскиот сојуз, ниту Зоран Заев испорачаа правда. Второто прашање во однос на оставките на медицинските сестри од инфективната клиника, вклучително и главната сестра на инфективната клиника, кои цело време го носат товарот за корона кризата. Ваш коментар во однос на нивните оставки? Морам јавно да кажам дека ВМРО ДПМН изразува безрезервна поддршка на медицинските сестри кои совесно и честно си ги извршуваа работните задачи изминатиот период, а воедно и на целокупниот медицински персонал кој секојдневно се бори за да ги спаси животите на граѓаните. Како една од наведените причини поради кои медицинскиот персонал и медицинските сестри си поднесоа оставка е нивното деградирање и непочитување на профилот медицинска сестра како една од главните алки во медицинскиот систем. Ова е само уште еден доказ за работењето на министерот Филипче во здравството. Сега, тие како благодарност за својот труд добиваат деградирање од страна на државата, сега овие владини политики во здравствениот систем не даваат никакви резултати, за жал. Ви благодарам.